средата. Трета конференција Кина, Централна и Источна Европа се одржува во Охрид. Во фокусот улогата на така наречените човечки капитал во рамките на иницијативата за меѓународен економски развој еден појас, еден пат. Државата има определено 90 милиони динари месечна поддршка за предпријатијата за зголемување на минималната плата, истакна министерот за финансии Драган Тевдовски. Подобрување на условите за следење настава во основното училиште Свети Климент Охридски. Во потреба ставени уште една училница и канцеларија за инклузивен дефектолог. ПХВ шоу на волонтерите од Клубот на младите на Црвениот крст од Охрид. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Вообичаено и денеска изборна хроника како и изборна вести од светот и спортот. Започнуваме. Улогата на така наречениот човечки капитал во рамките на иницијативата за меѓународен економски развој еден појас еден пат во фокусот на третата меѓународна конференција на Кина и земјите од Централна и Источна Европа која се одржува во Охрид. На конференцијата присуствуваат представници од 15 држави од 4 континенти. Трета конференција Кина, Централна и Источна Европа посветена на улогата на човечкиот капитал во иницијативата «Еден појас, еден пат» од денеска се одржува во Охрид. На отворањето на конференцијата, председател Ѓорги Иванов истакна дека Македонија, поради позитивното искуство од минатото, сака да биде дел и од новиот пат на свилата, заради што ја поддржува кинеската иницијатива «Еден пат, еден појас», за кој оцени дека придонесува кон мирот, просперитетот, отвореноста, иновацијата и поврзувањето меѓу цивилизациите. Ова иницијатива за нас е многу важна бидејќи онаму каде што нема патишта, таму нема трговија. Само таму каде што има развиена инфраструктура, има развиена трговија и соработка, додаде Иванов. Инфраструктурните проекти во рамките на еден пат, еден појас ќе има возможност на државите од Централна, Источна и Југоисточна Европа да бидат меѓусебно цврсто поврзани. Со што ќе се зголеми компетитивноста на економиите од регионот за странски инвестиции. Тоа неповратно ќе промени географијата на регионот, ќе ги брише предрасудите и поделбите, ќе унапредува соработката и ќе гради европската иднина сите држави во регионот. Еден пат, еден појас е комплементарна на европскиот проект за слободен проток на луѓе, стоки, услуги и капитал, бидејќи конечно ќе отвори ново просперитетно поглавје за нашиот регион. Амбасадорката на Кина во Македонија Лин Лисиен истакна дека со улогата на човечкиот капитал во оваа иницијатива најдобро се представени увидите на сите научници овде, потенцирајќи дека вкупната инвестиција на Кина во земјите вклучени во оваа иницијатива достигнува повеќе од 50 милиарди долари. Во мај оваа година на одржаниот форум повеќе од 270 договори за соработка биле подпишани. Само во рок од неколку години оваа иницијатива ги трансформираше концептите во конкретни дејства. Во Централна и Источна Европа, во идните години што доаѓаат, во духот на меѓусебна придобивка и ситуација која што ќе биде добра за сите, отвореноста и инклузивноста, Кина и земјите од Централна и Источна Европа ќе ја зајакнат практичната соработка во неколку полиња, целосно спојувајќи ја соработката 16+1 со создавањето на иницијативата Појас и пат, односно ќе има сеопфатно спојување на 16+1 соработката со сеопфатно стратегиско партнерство помеѓу Кина и ЕУ. Инаку во ноември ќе биде одржан шестиот самит на Кина и земјите од Централна и Источна Европа во Будимпешта каде ќе биде представен нацртот за идната соработка на земјите. Ослободување на деловната клима, но и подршка на предпријатијата за зголемување на минималната плата се дел од мерките кои владата ги превзема, истакна министерот за финансии Драган Тевдовски на средбата со компаниите од Делчевскиот регион. Повратот на ДДВ-то сериозно се исплаќа во фирмите, а притоа нема фаворизирани фирми при исплата од резорот, порача министерот за финансии Драган Тевдовски на средбата со компаниите од Делчевскиот регион. Главно нешто во овие неколку месеци е ослободувањето на деловната клима да нема политички стеги и притисоци, и во целиот овој период повратот на ДДВ-то сериозно се исплаќа, нема фаворизирани фирми во трезорот и многу повеќе е вратено кај фирмите како поврат на ДДВ-то, истакна Тевдовски. На средбата во врска со зголемувањето на минималната плата
Тевдовски истакна дека државата има определено 90 милиони денари месечна поддршка за предпријатијата за зголемување на минималната плата, а ваква латка има во две третини од земјите на Европската Унија. Ако сакаме во Македонија да останат младите, платите мора да растат. Товарот на зголемувањето на платата еден период ќе го поднесе и владата, со цел луѓето што работат да бидат сигурни и безбедни. Решението што е предложено го подобрува мерењето на учинок. Од една страна, нормата треба да е остварлива и да ја остваруваат најмалку 80%. Од друга страна, значи дека работникот треба да ја исполни за да земе поголема плата. Клучно е дека платите мора да растат за луѓето да има за живеачки, истакна Тевдовски. Со цел подобрување на условите за следење на наставата на учениците од основното училиште Свети Климент Охридски, од денеска во потреба се ставени уште една училница и канцеларија за потребите на инклузивниот дефектолог. Во основното училиште Свети Климент Охридски со цел подобрување на условите на учениците за следење на настава во употреба од денес се уште една училница и канцеларија за потребите на инклузивниот дефектолог. Во изминатите години знаете, значи поради зголемениот број на ученици, а сепак ние како училиште се стремиме и сакаме да останеме, значи по тој европски терк, односно со едносменското работење, и од таа појава, значи имавме недостиг на училница, па веќе од минатата година една паралелка од учениците со посебни образовни потреби одеа во меѓусмена, така да се изградба нова училница која што ќе се користи за сите ученици во зависност од нивните потреби, веќе го имаме тој проблем решен. Пуровски додаде дека во училиштето повеќе нема меѓусмени и учениците следат настава во една смена. Канцеларијата, значи, за инклузивниот дефектолог имаше веќе минатата година со проектот на минатата влада на Република Македонија, значи знаете се вработи инклузивни дефектолози, тие работеа заедно во канцеларијата со педагог, но бидејќи кај нас во училиштето огромна работа имаат училишниот педагог и инклузивниот дефектолог, значи тоа фаќаат голем број на ученици. Видовме дека една просторија е премногу мала за да се постигнат тие посакувани резултати. Така да од таа анализа веќе наредната година ние веќе веднаш отпочнавме со изградба на новата канцеларија, каде што учениците можат слободно да си работат со инклузивниот дефектолог, а исто така училишниот педагог може да си работи со по својот план во посебна просторија. Инаку училницата и канцеларијата се направени со помош на донација од Лајонс клуб од Десарети, од Кармен Бау центарот и од училиштето со свои собствени средства. Младост, гордост, хуманост, убавина беа најпрепознатливите обележија на синокешното ПХВ шоу на волонтерите од клубот на млади на Црвениот крстот Охрид, кој во организација на Црвен крстот Охрид се одржа во Центарот за култура Григор Прличев. Својата хумана активност реализирана во рамките на новогодинешната програма промоција на хумани вредности Црвен крст во акција, при која изработија 8 проекти со кои помогнаа на 100 наши сограѓани од ранливите категории. Преку 30 младинци на Црвениот крстот Охрид вчера на многу креативен и едукативен начин ја прикажаа пред бројната охридска публика со испраќање на јасна и силна порака за солидарност, хуманост, толеранција и почитување на различностите, но и благодарност за сите општествено одговорни фирми, институции и поединци која помогна реализацијата на ПХВ програмата 2017. Нова манифестација беа доделени наградите на авторите на трите најдобри раскази и фотографии пријавени на јавниот конкурс за најдобар расказ и фотографија на тема препознавање на различностите. Со овој настан заврши одбележувањето на неделата на промоција на хумани вредности. А на ден 29.9.2017 во просториите на библиотеката се одржа годинешниот општински надпревар млади библиотекари. На надпреварот учествуваа 18 ученици од 6 основни училишта од Охрид и околината, од кој најдобар успех покажа Елена Лангоска, ученик од 8 одделение од основното училиште Ванчо Николески од селото Лескоец, под менторство на библиотекарот Ана Пупиноска Стојковска. Победничката од надпреварот ќе учествува на републичкиот надпревар кој ќе се одржи на 3.11.2017.
Инвестирањето во патната инфраструктура значи инвестирање во безбедноста, времето, достапност и економскиот развој на општината, истакна денеска кандидатот за градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ Митко Тилевски. Во таа насока тој го најави проектот за комплетна реконструкција на булеварот Туристичка кој опфаќа реконструкција на коловозот, атмосферска канализација, водоводната мрежа по потреба, изградба на пешачката и велосипедска патека и хортикултурното уредување. Понатаму ќе започне со изградба на улиците. Баба Семин, Јордан Мјалков, 7 ноември, Јане Сандански, Прва македонска ударна бригада. Како и реконструкција на улиците Асном и Егејска. Продолжуваме со асфалтирање на улицата Свети Кирил и Методи од Горна Порта до Дарвара и асфалтирање на улицата Партизанска. Изградба и одржување на локални патишта, поплочување и одржување на тротари и улици. Асфалтирање на улиците Александар Турунџе, Прилепска, Будва, Анастасија Узунова, Дејан Војвода, Стив Наумов, Дебарца, Населба Бејбунар, Даме Груев, Ванчо Питошевски, Охридска бригада, асфалтирање на пат од Лјубаништа до Караулата, уредување и асфалтирање на улиците во Лјубаништа, Тарпејца, Пештани, Долнокојнско, Лагадин, Свети Стефан, Велестово, Рамне. Двете улици, главни во Рача, Подмолје и Орман. Локален пат кој поврзува три места, Долно Лакочерей, Горно Лакочерей и Лескоец. Асфалтирање на улици во Горно и Долно Лакочерей, Велгошти, Лескоец, Косел, уредување на улици во Вапила, Ливоишта, Завој, Свиниште, Опеница и Плаке. Реконструкција на камени плочи на улици во стариот дел на градот. Локалната власт на СДСМ која го водеше градот од 2005-та до 2013-та година ѓурниса јавните предпријатија, обвини денеска Сашо Дунев од ВМРО-ДПМНЕ. Тој го обвини кандидатот за градоначалник од СДСМ Јован Стојановски дека како до вчерашен советник многу добро е запознаен со нивната незавидна состојба. Ги презадолживте и доведовте до неликвидност со над 15 милиони евро долг. Луѓето кои се ударнат у паница во кампањата се истите оние кои ги доведува до просечки стап јавните предпријатија и Обштината Охрид. Во време на СДС, за 3,5 години, во јавното предпријатие Нискоградба се потрошени на 3 милиони денари за репрезентација, направено долг од над 1 милион евра, а доверителите оштетени и оставени со неплатени поварувања. Денес, Нискоградба граби напред. Не се задолжува, туку со домакинско и одговорно работење, истата е раздолжена за над 17 милиони денари, и бидете сигурни дека ќе биде целосно раздолжено од вашите долгови. До изградба и санација на колекторскиот систем најави кандидатот за градоначалник од СДСМ Јован Стојановски. За таа цел, како што рече Стојановски, имаат поддршка од владата на Република Македонија. Драги сограѓани, статусот на Охрид, заштитен од УНЕСКО, не е само привилегија. Тоа е и обврска за нас и идните поколенија максимално да се грижиме за нашето природно богатство. Прва и најважна задача е да го зачуваме Охридското езеро од неговите најголеми загадувачи. Токму затоа предвидуваме до изградба и санација на колекторскиот систем. За таа цел добиваме и отворена и сигурна поддршка од владата на Република Македонија, која веќе засилено бара партнери кои би го реконструирале стариот колектор и истовремено би го заштитиле од загадување за сега најчистиот и најживописен крајбрежен дел. Со санација и ревитализација на постојниот колекторски систем и до изградба на нова мрежа и пречистителни станици би се подобрила неговата функционалност. Реките се еден од најголемите загадувачи на Охридското езеро. Затоа предвидуваме изработка на еколошка студија за преносочување на реката Грашница во местност на Дајлјан и изградба на соодветна пречистителна станица. Ја враќаме реката Сатеска во старото корито, а предвидуваме и негова адаптација преку соодветни таложници во кои ќе се таложи геолошкиот нанос, со што ќе се намали негативното влијание врз реката Црни Дрим. Дополнително го пошумуваме пределот потекот на реката Сатеска со цел да се намали геолошкиот нанос. Чисти реки значат чисто езеро. Се обврзавме постојано и навремено да ги чистиме депониите и каналите. Да вложуваме во колекторски системи, пречистителни станици,
регионални фабрики за третман на цврстиот комунален отпад и во енергетски ефикасни објекти. Обезбедуваме услови за здрав живот на сите, обезбедуваме чиста и здрава вода за пиење и чист воздух, зашто се клучни за здравје и за живот. За нас ништо не е поважно од здравјето на луѓето. На 5.10.2017 година во 10 часот и 5 минути во Охрид било пријавено дека на улицата Питугули во хотелска соба била пронајдена почината 72-годишната ВТМ од Амстердам, Холандија. Од страна на екипата на итна медицинска помош констатирана била смрт без траги на насилство, а по наредба на јавен обвинител. Телото ќе биде предадено во судската медицина во Битола за обдукција. Увид извршила увидна екипа од СВР Охрид. А поради постојање основи на сомнение за сторено казнено дело измама, СВР Охрид поднесе кривична пријава против 64-годишниот АН од Скопје. Пријавениот во текот на април годинава остварил телефонски контакт со сега оштетениот МО од селото Лешани, општина Дебарца, и лажно му се представил дека е застапник на синдикатот од Државната болница во Скопје, со намера да се стекне со противправна имот на корист. Пријавениот АН го довел во заблуда сега оштетениот и од него побарал да му продаде 10 јагниња од по 40 килограми. По предходен меѓусебен договор на 13 април, АН со патнички автомобил пристигнал во селото Лешани и по остварената средба со оштетениот ги натоварил јагнињата во неговиот автомобил. Откако заминал од Лешани, пријавениот ги прекинал сите контакти со сега оштетениот. Со стореното казнено дело, пријавениот АН се стекнал со противправна имотна корист од 50.000 денари. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Времето денес сончево и релативно топло со мала до умерена облачност. Од вечер се очекува врнежите од дожд кои во текот на ноќта ќе се прошират насекаде. На планините над 1500 метри надморска височина ќе има врнежи од снег, особено на запад. Под влијание на влажен и студен воздушен бран, утре ќе има повремени врнежи од дожд кои на места ќе бидат пообилни со над 20 литри на метар квадратен, претежно во западните и северните делови. Ќе дувомерен повремено засилен северозападен ветер кој на моменти ќе достигне брзина до 70 км на час и ќе предизвика значително и нагло паѓање на температурата на воздухот за околу 13 степени. Од недела ќе биде стабилно и суво време со постепен пораст на дневната температура. Почитувани на регионалната телевизија ОДВА, го следевте дневникот. Ви благодариме за вниманието. Останете со програмата на ОДВА телевизија.